Така, првиот разговор со кој што ќе отвориме денеска во овој брифинг е посветен на хуманоста. На линија треба да го имам активистот Менсур Красники. Менсур, добро утро. Добро утро. Вие отворивте една граѓанска организација, поточно една интересна граѓанска иницијатива сега за време на пандемијата, за време на COVID-19, но и за светиот месец Рамазан. Зашто поточно се работи, да ни кажеш некои детали за вашите хумани активности? Да, значи, неодамешните случувања во врска со пандемиската состојба, имено вирусот COVID-19 го шокира скоро целиот свет и следствено и Република Северна Македонија. Значи, како резултат на овој вирус, власта прогласи вонредна состојба, што нанесе сериозен удар на државната економија. И во ова време на потешкоти, особено кога сме во пресред на светиот месец Рамазан, ние како група грегени од Обштина Чај решивме да покажеме солидарност со семејствата со тешка социјална состојба и затоа зедовме иницијатива за добротворна и граѓанска акција со мотото Златна рака. Значи, веќе сме формирале добротворен штаб, издвојувајќи неколку точки за собирање храна и друга опрема. А паралелно со ова, назначени се и доброволни активисти кои ги посетуваат сите населби од територијата на Обштина Чаир со цел детектирање и регистрирање на семејствата со тешка финансиска состојба, имено да контактират со семејствата со добар финансиски статус кои со својата златна рака можат да докажат колку се дарежливи кон соседите. Исто така, во продолжение на акцијата сме постигнале договор за соработка со прехранбени продавници за поставување на добротворни рафтови полиси. И, значи, тоа што не карактеризира како граѓанска иницијатива е тоа што овие рафтови полиси се добра можност жителите од соодветните населби да донираат некои прехрамени производи или било каква хигиенска опрема кои на крајот на денот се собираат во добротворните штабови и се дистрибуираат од нашите активисти во сиромашните куча или во повеќе случаи итно дури самите сиромашни можат да се обратат во тие добротворни рафтови. Менсур, да им појасниме само на нашите гледачи за овие добротворни рафтови, зашто поточно се работи, а дали ова она акција кога луѓе кои купуваат во продавницата можат да купат дополнителен производ и да го остават на таа полица за да го земе некој на кој што му е најмногу потребно или пак да го земат вашите тимови и да го распоредат онаму каде што е потребно? Токму тоа, значи, се на овие рафтови полици има залепено ливчиња каде што пишува ти што имаш остави според можноста, ти што немаш ти имај според потребата. И во овој случај се овозможува не само тие што имат подобра финансиска состојба да биде дарежливи, туку секој просечен граѓанин може да остави нешто и за сиромашните. На колку места во Чаир има вакви пунтови, колку продавници практично ви излегоа во пресрет? Нашата иницијатива ја прифатија десетина продавници од територијата на општина Чаир, бидејќи ние оперираме само во однос на територијата на Чаир, а имаме и јавено и од други интереси од други општини, така да сега целта е да се прошири оваа активност дури и надвор од општината Чаир.
Менцор, морам да ти поставам едно прашање, бидејќи вчера ми спомена еден интересен случај за тоа дека еден македонец ви се понудил исто така да, да ги направи овие пунктови во својата продавница, што кажува ова за со животот во Чаир, дали сме на едно задоволително ниво? Значи, и тоа сакав да морам да напоменам дека меѓу овие продавници е еден македонец, наш сограѓанин, кој не само што прифати, ја прифати нашата иницијатива, туку секој ден и самиот учествува во ова добротворна акција, сакајќи да каже дека заедничкиот соживот е единствената опција во ова наша земја. Тоа што е интересно во однос на ова акција, ова активност со рафтовите, овие рафтови веќе кај него се поставени веќе 5 дена, а пред 3 дена бевме со еден медиум да снимаме, а на дечкото утре ден таму се јавиле многу луѓе што донирале по 6.000, 9.000, 10.000 денари за он да спрема пакетчиња за сиромашните. Значи имал многу добар ефект и кај него. Значи се покачил прометот, дневниот промет на продавницата. Значи светиот месец Рамазан знае кај нас дека носи многу берекет. Така и за празниците, но и поради пандемијата време е да покажеме солидарност на едно многу повисоко ниво од вообичаено. Сите сили ни се потребни за да се справиме со оваа ситуација. Менцор, нешто што мора да те прашам, како да ве контактираат оние на кои им треба помош, оние кои сакаат да помогнат, но на крајот и оние кои сакаат да волонтираат и да ви помогнат, барем со трудот во својата мисија? Се разбира, ние сме многу отворени за каква била помош за која верувате дека може да им служи на нашите браке и сестри во овие тешки времења. Било тоа финансиска помош, било подготвување на прехранбените пакетчиња или нивното споделување кон оние што имаат потреба. Затоа ние сме отварале фанпејдж и група на Facebook, каде сме оставали телефонски број за контактирање. На овој број луѓето се јавуваат, ја кажуваат својата мака, а ние им излегуваме во пресред поред нашите можности, се разбира. Менцор, морам уште да те прашам сосема за крај, дали вие како тим сте доволно заштитени, дали носите маски, дали ги почитувате сите оние препораки кои пред се треба да ве заштитат вас и вашето здравје, потоа и вашата околина? Па се разбира дека тоа се однесува за нашето добро, нашето здравје, а исто така и нормално е предвидено со закон, така да мислам дека ние немаме толку пари да даваме да не ги почитуваме тие прописи, така да се е окей во овој аспект. Така, Менцор Красники за хуманата мисија, граѓанската иницијатива Дора е Арте или Златна рака. Менцор Красники, благодарам за ова вклучување. Фино би беше да го отвориме денешниот утрински брифинг со хуманоста како тема. Да, јас пред да ве поздравам, морам да ве информирам за едни добри активности интересни што се однесува до денеска, сега ќе ни почне многу убаво денот, затоа што имам една интересна активност хуманитарна, каде што ќе отидеме со нашите активисти да го посетуваме затворот и Джизово и да им однесеме едно 30 на пакетчи, прехранбени пакетчиња и со нив едно 72 кебиња и неколку интересни тематики, книги со интересни тематики, за да прочитат книги затворениците, да се вратат во обштеството по-добри и по-добри социализирани. Менцор Красники, одлична иницијатива, хуман ден пред вас. Благодарам за ова вклучување. Фала многу, се најдобро.
Како што веќе реков, добро беше да отвориме, да го отвориме овој брифинг со темата хуманост и солидарност и ваквите акции кои сепак мора да се пофалат од граѓанските активисти кои со овие мали гестови може би прават многу за луѓето на кои што тоа им е најмногу потребно во овие тешки времиња на пандемија, кога доаѓаат секако и верските празници.